Со концерт на етно-македонската музичка група Синтезис заврши културното лето Новаци 2016. Концертот, освен што го одбележува крајот на една летна манифестација која традиционално се одржува во Новаци, таа имаше и хуманитарна цел. Имено, организаторите, локалната самоуправа на општина Новаци, одлучија влезниците за овој музички настан да не се наплаќаат, туку секој посетител доброволно да донира средства според своите можности, а средствата ќе бидат доделени за жртвите од поплавените подрачја во Скопје. Го затвораме културното лето за оваа година, каде што спроведивме доста активности со помош на општината, а исто така и на Министерството за култура. Овој концерт има еден посебен аспект, еден дел за хуманитарна помош за нашите настрадани од поплавите од Скопје ќе издвоиме, а исто така и општината има поможено во тој дел. Општина Новаци има потреба од едно вакво културно збиднување, каде што се величат културните вредности, традицијата со животот на граѓаните на општина Новаци. Оваа година културното лето има доста богата културна програма, која што се реализира во две етапи, во месец јули и во месец август оваа година. На културното лето Новаци 2016 беа презентирани преку триесетина културни настани од ликовната, музичката и театарската уметност, како и неколку танцови перформанси на популарни танцови студија и бројни литературни и книжевни читања, со што придонесе ова лето за жителите на оваа општина да им пружи прекрасни и незаборавни моменти.